Еколошкото дрво во форма на билборд поставено во центарот на Тетово е целосно уништено. Голем дел од садниците ги нема, а тие што останаа се исушени. Демолирана е самата конструкција. Тетовци велат дека ниската еколошка свесно и негрижата на општинските власти се виновни за судбината на екодрвото, кое требаше да го прочистува воздухот. Неодговорност од граѓаните. Тотално. Што да кажеме повеќе? Би требало такви да имаме повеќе дрва, и совестка и граѓаните да имаме, да ги одржуваме тие дрва. Дел сме криви да речеме ми граѓаните, ама фактички, они треба тоа да го менаджира. Нешто што е добро ке нас не чинит. Се е во совеста на граѓаните. Еко дрвото беше поставено во март минатата година, но за изминативе 17 месеци во неколку наврати беа отстранувани садниците со мов, а пумпата за наводнување се расипа. Експертите утврдија дека во неа не било ставано доволно количини на вода. Од Еко Свест, кој посредува да се постави билборда дониран од германската амбасада, вела дека се е во рацете на Општина Тетово, која е надлежна за негово одржување. Ако отаму повараат помош одна за набавување на делови како пумпа или садници, ние ќе излеземе во пресет. Тие веднаш ќе се постават и со редовно наводнување. Дрвото повторно ќе оживе, велат од оваа организација. Од Општина Тетово само накусони одговорија дека во пресет на сезоната на загаден воздух во соработка со Еко Свест ќе се набават потребните делови и дрвото пак ќе има истата функција да го прочистува воздухот. Зелениот билборд, наречен градско дрво, е вертикална конструкција направена од мов, висок е 4 метри, широк 3 метри и длабок 60 сантиметри. Ова еколошко дрво представува специфична комбинација на мовови, кои требаше да ги абсорбира штетните PM10 честички од воздухот. Инаку, заменува 275 вистински дрва, а неутрализира 240 тони јаглероден диоксид. Инаку, вакво еколошко дрво, освен во Тетово, има поставено и во Скопје, кое е зачувано и редовно се одржува.